Православным христианом нашим. Осветена водата на Стришанска чешма, со што се одбележа денешниот празник Свети Архангел Михаел во Кочани. Традиционално и оваа година, граѓаните се собраа кај чешмата во Стришани, се посакаа успешна и берекетна година, здравје и среќа. Кумот Димчо Андонов вели дека ваквата традиција се негува помасовно од 2009 година, а чест и привилегија е да се биде кум. Ова е долгогодишна традиција, поинтензивно се практикува, празнува традиционално од 2009 со реновирањето на Стришанската чешма. И тоа е една убава традиција која се практикува секоја година, се помасовно и помасовно, се со една цел да се почитува вербата кон Бога, основните семејни вредности и соживотот на еден народ кој со долги години, векови опстојувал овде и традицијата ќе продолжи и понатаму, секако. Се надевам со пренос на помладите генерации кои и понатаму ќе продолжат да ја практикуваат оваа традиција, која е многу убава. Кумството се предаде. До година на овој празник на Стришанска чешма ќе има двајца кумови. Радува фактот што и помладите ја негуваат традицијата и се дел од ваквите настани. За нас значи здравје, среќа, берекет, понатамошна успешна година, продолжување на традицијата и стекнување на нови верски вредности. Ова е кога и младите, ете, ги негуваат овие обичаи и традиции и се надевам дека во иднина се повеќе млади ќе се собираме на вакви настани и ќе продолжиме традицијата и да ја негуваме со години. А повозрасните граѓани сведочат дека ова за нив како жители од Стришанско мало од големо значење. Се присетуваат на нивните обичаи, стари традиции и вредности. Празнува се повеќе години. И откако е чешмата обновена, граѓаните тие што се стришанчани, стари стришанчани, тука да се соберат и да се потсетат на нивните обичаи и за чешмата, како е постанала. Тоа. Традиција секоја година се слави на овој ден. И јас сум секој ден, мислам, секоја година тука доаѓам, погледам и си одем. Значи има големо. Секоја година се тука собира, поштува се. Лековита ли е? Па збори се дека е лековита, па сега. Со кршење на погачата, вино и црковно-народен собир, граѓаните и годинава му оддадоа почит на својот заштитник Свети Архангел Михаил.